Политиката и политичките актери во Македонија, како и во голем број други недоволно развиени демократии, спрет се доживуваат како негативни актери. Но ако сакаме да имаме развој на општеството и развој на нашата земја, мораме да почнеме да доживуваме политиката во незината како дејност која што всушност е благородна. Политиката, зборот политика значи да се расправат и да се решаваат работите на државата, потекнува од античко време со кое што се адресирале работите во градот, во политеа. Да се со политиката дискутираме како со расположливите средства и материјални и физички ресурси да ги решаваме прашањата во општеството. Со политиката решаваме како населението да стане пообразовано, како да ги искористи повеќе своите потенцијали, како да поврзиме два града, како на едно население да му се овозможи пристап до чиста и здрава вода. Оттаму јас ја доживувам политиката пред се како една многу благородна професија, како висока, како можна комплексна и висока и наука и уметност со која што се решаваат сите овие проблеми на граѓаните и целта нејзина е да го подобри животот на граѓаните. Но за жал во Македонија граѓаните и политичките партии пред се ги доживуваме како актери кои што се грижат за остварување на своите лични интереси. Оттаму граѓаните го пристапуваат на партиите, им пристапуваат за остварување на некои свои лични интереси. Партиите па кога им пристапуваат на граѓаните, исто така сакаат да им ги решат и да им ги адресираат овие лични интереси и на тој начин се влегуваат во еден магепсан клиентелистички круг во кој што партиите зависат од граѓаните како клиенти, а граѓаните како клиенти зависат од партиите. Како да го прекинеме овој негативен клиентелистички круг од кој што сите страдаме? Мора да разбираме дека веќе сме 21 век. Во 2021 година веќе поминаа 3 децении од социализмот и од транзицијата и заврши времето во кое што државата беше одговорна да им обезбеди работа на сите. Денес не е само Македонија пазар на трудот, на сите нас пазарот на труд е глобален и можеме со своите вештини да излеземе и да стекнеме приход на различни пазари. Оттаму сите граѓани луѓето треба да се стремат кон тоа да ги усовршуваат своите вештини и да ги изнесуваат на пазарот, да ги менуваат, да ги прилагодуваат на пазарот за цел да имаат независна екзистенција која што нема да зависат нити од партија, нити од држава. На тој начин со повеќе посамостојни граѓани, посвестени граѓани ќе бидат помалку зависни, сите ќе бидеме помалку зависни од партиите и ќе почнеме ќе се смени тој, ќе се растури тој магепсан круг и ќе се сврнуваат повеќе кон државата и кон партиите како сервис на граѓаните, а не како давател на услуги.